Ово е 1991 повторно атлета на Битола. Во финале сме јас и Хаджи Стојанов Нове, 1991. После од 1992, знаете што се случва, цело време сум прв и попара. Значи, луѓето кои се занесват, кои се спремат и кои сакат на првиот натпревар да бидат шампиони, а последно време таква е модата, така си имат зацртано. На првиот натпревар јас ќе бидам шампион. Не можеш бе, бате, на првиот натпревар да бидеш шампион, време треба, стаж треба, искуство треба, позирање треба, диети треба, треба мускулите да стекнат, стаж да стекнат. Полека се гради тоа. Се шо е наеднаш, е катастрофа и нездраво, и не можеш. Мене ми треба, значи, 2 или 3 години за да го освоим моето прво место. Значи, 87 ако почнав на натпревар и излегвам, дури 90 бе прв. Цел време втор, трет, четврт, оте, четврт. Еве и овде, ќе бидам втор. Формичето ми е топ. Али од 92 натаму, ова е 91, ќе бидам само прв и ништо друго. Тројца финалисти на атлета на Битола. И овде бев мено 40 надпреварувачи. Браво. Лепо, фино, поштено, насмеан, позитивен, млад, убав. А, у ствари, државно е ова. Државно е, да, атлета на Македонија. Еве, како се крева раката на победникот, без љубомора, без завис. Прво. Али од 91 натаму, од 92 натаму, само јас сум прв. Така, фейрплеј, вака се живееш.